Hay публика, аплауд. Ново рекреативно каче во Штипската населба Деснаци. Местото кое неправедно беше запоставено со години, од денес има нов лик. За многу кратко време успеавме да го оградиме овој простор, успеавме да го исчистиме, да го исфрлиме сето ѓубриште кое што беше овде со децени запустено, успеавме да направиме да ги откриеме патеките кои што беа заборавени дека постојат од камен кој што некој ги правил, успеавме да надоврземе нова патека со бехатон, ги надоврзавме со старите патеки. Уште многу има работа на овој парк, треба хортикултурно уредување, украсни дрвца, цвекиња, да се реши наводнувањето, но сепак ова е еден прв чекор, после многу години. Освен за прошетка и одмор, ово место ќе служи и за рекреација. Во склоп на паркот Исар направи и кошаркарско игралиште. На мене ми се допа игралиштето така што многу убаво. Ке одваеме често и ке играме. Ова е едно чудо невидено, зашто ова е едно рекреативен центар на нашите внуци и паравнуци. Имаше тука кош порано. Меѓутоа беше на земја, немаше ништо, значи сега е многу подобро и за децата да може да се играат. Паркот во населбата е само еден од низата хортикултурни и инфраструктурни зафати кои општината за овде ги планира. Денове ќе почне асфалтирањето на главната улица, таа се вика Каваклија. Значи од почетокот на селбата, нешто долека е крстосницата на Елике паркот, па се до последната куќа. Со тоа ќе ја поврзаме со рингот кој го правевме пред две години. И преостанува, значи се направат некои тротоари и една улица поврзувае на селбата Мазги блок 77. Во изградба и уредување на овој простор во Штипската населба Деснаци, јавното предпријатие Исар инвестираше околу 15.000 евра.